Почитувани гледачи, добро дојдовте во уште едно издание на емисијата Виспорт на програмата на Канал Вис. Секако информираме за се она што е актуелно на спортски план во југоистокот. Продолжуваат првенствата во првата машка фудбалска лига, каде што дефинитивно Беласица очигледно е дека ќе се сели во следната сезона во втората лига. Академија Пандев обезбеди финале од фудбалскиот куп на Македонија, но претрпе пораз од Шкупи. Иако излезе од она опасна зона, сепак треба да го доработат овој трет круг на надпревари. И она што го одбележа викендот за овие два струмички фудбалски прволигаши е тоа што претрпеа порази. Беласица претрпе пораз од Македонија Ѓорче Петров со 2:0, додека пак тимот на Академија Пандев претрпе пораз од Шкупи со 1:0, при што пандевци мораме да се потенцира дека во финишот од средбата не искористија седмерец, односно најстрога казна што беше досудена од пеналтикот. Радески не постигна гол за израмнување. Реков дека Академија Пандев е на средината од табелата, односно на 7-та позиција, додека тимот на Беласица е последна и не верувам, односно тешко дека ќе може да пати приклучок кон оние екипи за да се избегне таа опасна зона, што значи дека се повеќе се отвара вратата за преселување на струмичките синобели од првата во втората фудбалска лига на Македонија. Продолжува првенството и кај ракометот. Таму Ракометната федерација на Македонија одлучи за новиот формат за идната првенствена сезона. 12 екипи ќе брои. Струмица ќе нема суперлигаш идната сезона, со оглед дека Астрион и во плеаутот не може да секако ги направи оние планирани работи, имајќи во предвид дека добар дел од ракометарите на Астрион замина уште пролетниот, односно есенскиот дел и едноставно само го одработува ова надпреварување, што значи дека следната сезона се враќа во прва лига. Сега останува по знак прашање дали друштво ќе им прават на старионци и ракометарите на Радовиш, кои исто така во плеаут лигата имат само една победа, ако не се лажем, од 5 првенствени кола. Нешто подобри се младост од Богданци, но и тие не сјајат онака како што треба во оваа надпреварување, иако има уште да се игра, ќе мора да гнижат победи, но и да се знае дефинитивно форматот, бидејќи 8-те екипи кои што се во плейоф Суперлигата остануваат идната сезона во најелитното ракометно надпреварување. Првите две од плейаут лигата сигурно обезбедуваат билет во суперлигашкото друштво и сега останува дилема како ќе бидат пополнети оние последни две позиции со оглед дека до година ќе има 12 суперлигаши во Македонија. Рековме од југоистокот, по знак прашање е настапот и на Радовиш и на младост од Богданци, Астрион хендбол секако дека ќе се сели во првата лига. Одиме сега во одбојката. Таму веќе почна надпреварите или пак финалната пресметка во женска конкуренција за освојување на шампионската титула. Познато е дека Струмица жени не успеа преку Јанта Волеј да се најде во завршницата од това надпреварување. Јанта Волеј со победа го започна финалната серија против Вардар. Славеше победа во првиот меч, додека пак одбојкарите на Џио Струмица треба да го одработат уште еден меч со Борец. И веќе од петок да ја почнат она финална серија против Универзитет во Тетово, каде што ќе имаат преднос од една победа со оглед на подобриот учинок во досегашниот тек од шампионатот или пак првата позиција која што имаат на табелата. Што се однесува пак до останатите одбојкарски прволигаши, тие одамна го завршија надпреварувањето, со оглед дека само Македонија Макс, кој што во овој дел или во втората фаза забележа неколку победи и докажа дека сепак не треба да се потврли или потцени овој тим, но со оглед на форматот на надпреварување ќе мора малку посериозно да се размислува за следната сезона. Толку околу резултатите кои што ги постигна секако
екипите од овој дел на државата. Во продолжение предлагам интервјуто кој што го реализиравме со градоначалникот на Струмица Косте Јаневски во однос на спортската инфраструктура во нашата општина. Општина Струмица од својот буџет издвојува суми за поддршка на спортските работници, но и на спортските екипи. Но секоја година секако во рамките на своите можности или во програмата за спорт, каде што издвојува средства за поддршка како на тренерите, така и на клубовите, во зависност секако од рангот на надпреварување. Но во овој дел од интервјуто се посветуваме на спортската инфраструктура. Познато е дека привршува игралиштето во седмата урбана заедница во Струмица или кај Струмичката касарна, веднаш до Струмица Табак монополот. Таму привршува изградбата на ова повеќе наменско игралиште, во завршна фаза и теренот со вештачка трева, тука кој што е трипартитен договор помеѓу Фудбалската федерација, општина Струмица и фудбалскиот клуб Академија Пандев. Во продолжение да слушнеме што вели градоначалникот за и околу спортската инфраструктура во општина Струмица за оваа година, односно на кои се проекти се работи, дали се очекува оваа година да отпочнат со градежни активности и така натаму. Еве го интервјуто со првиот човек на општина Струмица, Косте Јаневски. Кои се приоритетите на општина Струмица во делот на изградба на спортски терени, јавни зелени површини? Разговараме кусо со првиот човек на општина Струмица, Косте Јаневски. Градоначалниче, донесена се програмите за 2021 година. Кои се приоритетите во оваа област, кои се во интерес на заедницата, граѓаните, пред се младите и оние кои што сакаат спорт и рекреација? Добро, вие предпоставам веќе знаете, во тек се неколку активности во тој правец кој еве вас ве интересира. Во моментот еве во завршна фаза е завршувањето на едно спортско игралиште во 4-та урбана заедница, отворено спортско игралиште, повеќе наменско, кое што еве во овој момент завршени се одредени фази во неговата изградба, асфалтирање, двослојно асфалтирање со поравнување на подлогата, уредување на трибините, поставување на кошеви, стативи, голови и така натаму, рефлектори, и се очекува тој завршен момент на бојадисување со специјални акрилни бои, за да добие еден и поубав естетски и наменски и функционален лик. Тоа е прашање на неколку денови кога ќе биде понудено на нашите сограѓани да може да го користат отворено. Тоа е еден од проектите кој можем да го најавам. Исто така, значи, уште еден значаен спортски објект би кажал е во близина на веќе постоечкото игралиште, помошно игралиште со вештачка трева. Значи, уште едно такво во соработка со Фудбалската федерација на Македонија и со спортскиот клуб Академија Пандев, со еден трипартитен договор меѓу нас, успеавме да издействуваме уште едно такво помошно игралиште, кое е исто така во една завршна фаза, значи поставена е подлогата, односно таа вештачка трева, некои додатни, дополнителни ситни елементи кои што ќе го дополнат тој изглед се довршуваат, и тоа е исто така во прашање се денови кога ќе биде дадено понудено на нашите спортски клубови и нашите сограѓани да го користат. Тоа се прилично известни проекти кои што се во завршна фаза. Градоначалниче, во кругот на Домот на армијата во Струмица се планира изградба на спортски центар, односно спортски терен. Ќе може да ни откриете што се планира и каде ќе биде лоциран тој спортски терен кој што е детектиран како во кругот на Домот на АРМ во Струмица? Да, значи објектите, популарно наречен објект АРМ или сега
зграда на локалната самоуправа и земјишто е веќе дадено на користење на општина Струмица. Тука има изработено еден урбанистички проект кој што со урбанистичко архитектонско разработување се додетерминира. Таму на постоечкото асфалтно плато кое е прилично веќе истрошено, би кажал, во моментот обстојува картинг кој што треба да се дислоцира, бидејќи и општото мислење и реакциите од околината и во близина на паркот се смета дека е неадекватна позиција или локација за таква една активност. Тука со таа разработка е планирано едно спортско игралиште на постоечкото плато кое што ќе се дооформи, се разбира. Пак едно повеќе наменско отворено игралиште, комбинирано игралиште во северозападниот дел, кој што ќе биде прилично блиско до постоечкото тениско игралиште. Во останатиот дел, спротивно, значи е предвиден двостран, би кажала, еден паркинг, кој што ќе има пристап од улицата 11 октомври, со околу 16 паркинг места и конекција со постоечката зграда на локалната самоуправа, што е едно урбанистичко решение кој што го понудија нашите архитекти и урбанисти, за да може да има конекција преку улицата 11 октомври со зградата на локалната самоуправа, со што би се прекинало тоа мешање на пешачката зона во паркот со автомобилски сообраќај, кој е сигурно неадекватно решение и кое што создаваше проблеми долго време во нашата општина со овој дел, и останатиот дел со хортикултурно уредување ќе се створи еден амбиент кој ќе даде една целина, спортско-рекреативна целина, значи оваа повеќе наменско игралиште со тениските игралишта и базенот кој што постои, кој што допрва треба да се интервенира и во него, да направат еден амбиент, односно еден комплекс кој што ќе даде сосема, би кажал, друг изглед или друга физиономија на тој дел од градот. Според урбанистичката документација за спорт и рекреација, планирана и локацијата кај Атеше Берово, во непосредна близина на спортско-рекреативниот центар Пандев. Ке можете да ни кажете што се планира? Со оглед дека има најави од Агенцијата за млади и спорт за инвестирање таму. Што планира општина Струмица на овој потек на ова парцела? Да, еве веќе набројавме една низа на би кажал на објекти или на проекти кои што се во правец на подобрување на спортско-рекреативната понуда, би кажал, по нашите граѓани. Согласно генералниот урбанистички план, исто така тие се би кажал локации кои што ја имаат таа намена, важи и за претходното ваше прашање, значи намена спорт и рекреација или компатибилна намена со спорт и рекреација. Така да и ова парцела која што ја спомнувате е со генералниот урбанистички план детерминирана за таква намена. Имајќи го тоа во предвид, тука се изработи исто така еден урбанистички проект кој даде една разработка, урбанистичко-архитектонска разработка на како би изгледала таа парцела. Предвидено е во соработка со Агенцијата за млади и спорт овде и веќе се преговорите во завршна фаза за изградба на еден објект за пливачки спортови или затворен базен. Покрај него предвидени се две отворени одбојкарски игралишта, од кои едното ќе биде игралиште за одбојка на песок. До него е предвиден памп трака или памп патека за велосипедисти и останатиот дел е исто така со хортикултурно уредување во смисол на еден парк за рекреација, се разбира со сите нишени компоненти кои што тоа го подразбираат, со урбана опрема, осветлување и така натаму, така да и тука една спортска целина заедно со останатиот комплекс ќе понуди еден, би кажал, еден заокружен амбиент на
еден спортски центар или спортски пункт во нашиот град. До која фаза е целата таа постапка? Може ли да очекуваме одредени рокови за да се отпочне и граѓаните да очекуваат овие два спортски центри или пак терени да бидат да се отпочне со градба? Овде преговорите се во завршна фаза и тоа јас мислам дека во краток период би требало да почне да се операционализира. Сите предуслови од наша страна како општина се направени, така да тоа прилично известна една интервенција, односно една активност ќе биде во најкраток можен рок. Како локации за рекреација се спомнува честопати и парковите. Планирате ли, односно најавено е и во тек е постапката за избор на изведувач за екопарк во втората урбана заедница? До каде е постапката и кога може да очекуваме да се изгради екопаркот овде во оваа заедница кој што се наоѓа во непосредна близина на училиштето Никола Вапцаров? Таа е исто така една активност која што е во една напредната фаза. Значи, како што и сами спомнавте, јавната набавка е веќе при крај, завршена. Мислам дека течат роковите за евентуални жалби. Очекувам дека цела процедура ќе заврши за отприлика 10 дена. Јас мислам дека од 15 април веќе би требало да почнат таму активности. Рок на изведба е 45 дена. Значи, за релативно кратко време ќе може овој парк да биде ставен исто така во употреба или за уживање на нашите сограѓани. Значи, тоа е една парцела од околу 2500 метри квадратни, уредена хортикултурно со зимзелени, повеќе од 500 зимзелени листопадни дрвца, украсни растења и така натаму. Околу ако не се лажем, околу 2400 квадрати се вакви зелени површини, уредени со урбана опрема, клупи, канти и така натаму, со подземен систем за наводнување и останатите 100 квадрати би биле некои патеки по кои што ќе можат да се движат нашите сограѓани, така да мислам уште еден убав урбан, би кажал, украс ќе биде понуден на нашите сограѓани. Градоначалниче, јас ви благодарам на оваа кусно интервју. Благодарам. Почитувани, тоа би било се во ово издание на емисијата ВИС Спорт на програмата на канал ВИС. Само подсетување дека утре продолжуваат мечевите од фудбалската лига. Беласица и Академија Пандев гостуваат. Беласица на Шкупје, Академија Пандев на Шкендија. Веќе в недела тимот на Академија Пандев го пречекува Вардар, додека пак Беласица ја пречекува Шкендија. Тоа се дел од најавите за следните првенствени настапи на двата струмички фудбалски прволигаши. Ви посакуваме секое добро, чувајте се и останете со програмата на канал ВИС. Пријатно.